Glumci amaterskog pozorišta Branislav Nušić pod rukovodstvom reditelja Cvetina Aničića svojom novom predstavom Bal vampira opet napunili salu kulturno-obrazovnog centra do posljednjeg mesta. Ljubitelji pozorišne umetnosti došli su da vide potpuno novo ostvarenje ovog pozorišta na kom su reditelj i glumci radili skoro 3 godine. Tekst za predstavu je napisao Cvetin Aničić po motivima nekoliko knjiga o vampirima američke autorke Anne Rice. U subotu je u popodnevnim satima izvedena predstava za decu Rusinskog kulturno-umetničkog društva Gavril Kosteljnik iz Kule Wi-Fi princeza, a istog dana u okviru festivala Svratište sa predstavom na makedonskom jeziku predstavila se mladinska scena Printimen teatar iz Bitole. U predstavi Među nama je tiho, čiji su i autori, zajedno igraju Simeona Pavlovska, Ana Žežovska i Valentin Dančevski. Naša ta surabotka su Cvetin započna pred okolo 3 godini, koja nije slučajno naletav me na njegov kontakt i toj ne pokani da gostuvame tuka vo Srbija, pa nije su zadovoljstvo prifativ me. Pominav me nekoj 5-6 dena tuka vo Šit i bev me voduševeni i od odnosot na домакините кон нас, и од театарот, и од магијата со која публиката ја прими нашата представа. Вечерва игравме повторно тука во Шит во Србија, овој пат представата, како што веќе кажавме, Гјуна Сетивко, тоа е најновата продукција на Интимен театар, чија што премиера се случи во мај, а до сега имаше 10 изведби, од кои 3 фестивалски. Представата Меѓуна Сетивко има за цел гласно да ја рефлектира реалноста во која што ние живееме и да ги руши сите табуа за кои ние младите се плашиме да зборуваме или од кои ние демони. И Меѓуна Сетивко прави да се соочиме со демоните од кои ние бегаме и кои прават да напуштиме нашата земја, а би требало да останеме тука. Тука и тука да ги решаваме нашите проблеми за подобро утро и подобра иднина. Неделја е била резервисана за домаќине и 4. Изводење представе Не чу да чутим.